Академик Омер Калеши е роден 32 година во Кичево. 56-та емигрира во Турција, каде 59-та започнува со студии на Ликовната академија во Истанбул, а по нивното завршување се преселува во Париз, каде и денес живее и работи. Неговиот интерес во доменот на сликарството е човекот и општеството. Неговите теми се социјални, најчесто осврнати кон животот на селанецот, на чобанинот, на обичниот народ, од руралните и мали места. Фигурацијата со експресионистички белези е доминантна определба, а земјените тонови се предоминантен колористички репертуар со кој се гради композицијската целост во неговите дела. Човечките глави се најчесто во фокусот на тематскиот корпус, осамени или во мноштво, со или без фацијална експресија која даваат белек на едно време и екзистирање. Калеши е уметник кој ги обединува културите, етникумите, со други зборови, граѓанин,